Македонија од денеска во кризна состојба со енергетиката. Владата планира до крајот на грејната сезона да заштеди 19,5 милиони киловат часови или 15% заштеда на месечните трошоци за електрична енергија на ниво на целата држава. Со мерките кои владата ги донесе за државните и јавните институции, од денеска треба да се исклучи декоративното осветлување на фасадите, а светлата и компјутерите да се исклучуваат по завршување на работата. Уредите за ладење да се поставуваат не пониско од 27 степени, а за грејење не повеќе од 20 степени. Согласно мерките, осветлувањето на јавните патишта ќе треба да се намали до минималниот сигурносен обем. Од денеска државата ги става и сите капацитети за производство на електрична енергија во нивниот максимум, а со цел пониска цена на струјата. Од РЕК Битола, најголемиот капацитет во Македонија, за телевизија 24 велат дека иако работат со два од трите блока, 80% од електричната енергија која Евана ја дистрибуира до домакинствата доаѓа од кај нив. РЕК Битола снабдува 80% од електричната енергија во нашиот систем. Односно, РЕК Битола се спрема и за оваа грејна сезона, пошто преградната грејна сезона се справи доста добро, така што ние сме нонстоп спремни. Додека владата донесе мерки за институциите, неизвестно е дали и во колкав обем ќе донесат мерки за спас на бизнисите, чии сметки за струја се очекува да достигнат и до 1000 евра за мегават час. Сакам да кажам дека веќе има затворени фирми во Македонија, дека има во најава на затварање фирми, дека нема ни една гранка, ни една компанија да биде поштедена во тоа, затоа што е енормно покачувањето на цената. Предлози до владата испрати од стопанските комори, но од таму се уште нема одговор дали земјата ќе се задолжи во време на криза, а со цел да спречи ставање клуч на врата на бизнисите, бидејќи тоа ќе има огромни последици врз државниот буџет.